Не престанува голготата на кандидатите за возачка од југоистокот. Радоста дека овој месец ќе биде одблокирано полагањето во Струмичкиот испитен центар по донесените законски измени, нов шок за кандидатите. Испитниот центар Аструмекс од Министерството за внатрешни работи доби забрана за работа во време трајање од 30 дена. Забраната почна да важи од денот кога стапија во сила новите одредби. Комисијата за надзор на работата на испитните центри на 1 март изврши надзор над работата на испитниот центар АС Струмекс и предложи времена мерка за забрана на работење во трајање од 30 дена. На 16.5. стапи во сила забраната, а во следните 30 дена испитниот центар треба да ги отстрани недостатоците. Информира од Министерството за внатрешни без да прецизираат кои се недостатоците што ги констатирале кај АС Струмекс. Речиси половина година нема полагање за возачка во Струмица, а околу 1000 кандидати која помина обуката низ автошколите од Радовиш до Гевгелија не знаат каде да се обратат. Од МВР информираа дека тие може да полагаат возачка и во друг испитен центар. Во Македонија има 8 испитни центри за полагање возачка. По забраната за работа на Струмичкиот и законските донесени измени, кандидатите за возачи испитот може да го пријавуваат во испитен центар надвор од нивното живеалиште, информираат од Министерството за внатрешни. Па така, кандидатите од Југоистокот за полагање возачка дозвола треба да се обраќаат најблиску до Штипскиот, Битолскиот и Скопскиот испитен центар. Лиценцата за работа на Струмичкиот испитен центар Аструмекс му истекува во август. Од 1 декември бе единствените кои, почитувајќи го старото законско решение, не спроведуваа полагање, бидејќи комисијата немаше лиценци. По притисок на јавноста, собранието ги донесе измените и испитувачите лиценци мора да имаат дури од 2019-та.